Решен деценискиот проблем на жителите од Светиниколското село Мустафино по 23 години од почетокот на градежните работи за изградба на водоводот, тој денеска беше ставен во употреба. Направен е нов цевковод, санирани се дефектите во мрежата, а поставен и регулационен вентил за да не дојде до дополнителни оштетувања. Направивме нов цевковод до резерварот, ставивме регулационен вентил, ги саниравме сите дефекти кои што се појавија успотно, поврзавме сите системи, го премостивме најстариот систем со цревото кое што беше ставено и сега моментално системот денови и денови е под притисок и го нема истиот проблем. Зошто? Затоа што регулационниот вентил кој што го ставивме и санациите и зафатите кои што ги ставивме во родија плот, ова е заедничка инвестиција на владата на Република Македонија и Општина Свети Никола. Проектот е изработен од стариот консултант, стариот проектант кој што беше само надграден, со новата мрежа која што ја дававме како примарна. Дел од средствата ги дава владата на Република Македонија преку Бюрото за регионален развој, дел се на локалната самоуправа која што ги изгласа Советот на Општина Свети Никола. Останува уште да се тестира секундарната мрежа, а Општината најавија дека се во напредна фаза за изградба на канализациски систем.